Сакам нешто да ве прашам, бидејќи сум експерт за пиар, мислам новинар, не сум експерт за пиар, но според ваше, ама не сум за економија и за бизнис и затоа ве молам ваш да ви одговорите. Стално викате дека лебот поевтинувал и сите елементарни продукти во државата поевтинувале за 10%. Веќе неколку недели јас го слушам тоа. Ние велиме дека треба да поевтинат до 10%. Добро, викате дека поевтинуваат до 10%. Ова е лепше го купив 10 минути пред да почне пресконференцијата и е исто колку што беше пред месец дена и пол. Можам ли го дам лебот и фискалната да се потврдите вие дека 51 денар беше пред 3 недели, 51 денар пред 10 минути го купив пред пресконференцијата. Според мене тоа дали како вие го толкувате, јас не знам, но јас можам да ви кажам дека тоа што го кажувате дека се намалуваат цените на главните продукти, тоа стварно на терен не изгледа така. Тука некој лаже, а кој лаже? Дали бизнесмените, дали некој друг, тоа не знам, вие треба да ни одговорите за ова и толку имам прашање, извинете. Вие поставивте одлично прашање и ова е прашање кое што јас го имам адресирано неколку пати и се согласувам со вас дека во делот на снабдување со прехранбени, основни прехранбени производи, како овој леб што ми го дадовте, јас го купувам овој леб, знам колку му е цената. Она што го направи владата, и сите бевте исто така сведоци за тоа, дека министерот за економија имаше состаноци со сите стопански комори и со нивните здруженија кои што се во делот на снабдување со основни прехранбени производи. И тука пред се мислам на лебот, млекото, месните производи, рафинираното масло за јадење и така натаму. На тие состаноци се дојде до заклучок дека постојат неколку фактори кои што ја зголемуваат цената на основните прехранбени производи. Прво, суровините, кои што имаат зголемени цени на светските берзи заради војна во Украина. Второ, цената на електричната енергија, која што е прилично голем инпут во нивното производство. Владата, за да излезе во пресред, цената на електрична енергија, која што, повторуваме, е сега над 400 евра мегават час, за фабриките и компаниите кои што се во делот на основни прехранбени производи, кажа и направи со одлука на влада да биде 80 евра за мегават час. Тоа е 5 пати помалку од берзанската цена. На тој состанок исто така, заедно со министерот за економија, беше и представник на Стопанската комора во делот на производители на основни прехранбени производи, каде што се кажа дека е постигнат договор цените да бидат намалени за најмалку 10% откако ќе бидат ставени на снабдување на електрична енергија кај е самопродажба по цена од 80 евра за мегават час. И тогаш исто така беше прашан министерот за економија, доколку не го направа тоа, дали владата има механизми? Да, владата има механизми, кои што се однесуваат во законски можности за ограничување на цени, замрзнување на цени и така натаму. Кај дел од прехранбените производи веќе има намалување и кај дел од производители, значи тоа го видовме и кај рафинираното масло, кое што 40 денари му е намалено од највисоката цена која што беше, што е повеќе од 10%, и кај одредени производители на леб кои што ја намалија цената. Пак ќе има состанок сега министерот за економија со Стопанската комора и ќе видиме докаде е намалувањето на цените. Второ, државниот пазарен инспекторат треба агилно да ги спроведува своите инспекции, да ги прави сите потребни споредби на влезните фактури, на методологиите за формирањето на цената и така натаму, и да дојдеме финално до намалување на цените така како што е договорено со стопанските комори. Бидејќи на крајот на денот мора да признаете дека сите одлуки кои што досега ги носевме во овие 10 месеци се постигнати ни широк диалог за било кое прашање, дали за минималната плата со синдикати, дали за пензиите со здружение со асоциација на пензионери или за сите овие прашања од антикризните мерки со стопанските комори и тоа со сите стопански комори без исклучок. Прашањето е одлично и се надевам дека одговорот кој што ви го дадов е соодветен на прашањето.